Përshëndetje të gjithve, pozdrav do site, shto dojdovte dines ka shqo se odzvavte në naša ta pukana da se sretnem u shtednësh vë vashat opština. Kako shto znajete, nije dines ka sme sobrani ovde da se da porazgovarame na tema međuetnički ili razgovori za меѓуетничките односи во вашата општина, па зошто не и пошироко. Овој настан се одвива во рамките на нашиот проект, нов проект, кој се нарекува, го нарековме Заедно за подобра иднина, баш пр Ардмаримата мир. Овој проект ние го спроведуваме веќе 4 години, ова е четврта година, сме доаѓале и друг пат со овој проект тука во Гостивар, сме имале интервјуа со градоначалникот, но и со други граѓани од општината, но и од Советот. До сега направивме неколку средби со представници од локалната власт, со кои што истото ќе го правиме, меѓутоа општина Гостивар е првата во која ќе ги направиме граѓанските диалози. Всушност ова е настанот е наречен граѓански диалози, разговори за меѓуетничките односи. Јас нема повеќе да ве задржувам, само ќе ви кажам дека работниот јазик на настанот ќе биде македонски, бидејќи во публиката веројатно има луѓе што мајчиниот и работен јазик им е македонски, но доколку некој сака да се изрази на друг јазик, на албански например, не е воопшто проблем, ќе го преведеме. Јас сега ќе му дадам збор на нашиот домаќин, господинот Арбен Таравари, да ве поздрави. И повели Арбен, да, фала ти, да. Само да поздравам имам или... Имаш, не, да си ти, да. Да. На темата. Имаш на темата, а, како да. Секогаш, да. Прешендетија Дидве, поздрав до сите, посебно до нашите гости, Цивил, секогаш добродојдени во Гостивар, секогаш тука како добри пријатели наши. Убава тема за која што баш најдобро и може да се збори во Гостивар, барем мој впечаток е дека тука веќе не со децении, туку со векови живеат повеќе етнички заедници кои што соживуваат релативно добро. И ја често велам дека сум многу горд на тоа дека наследив неколку убави работи и се обидов овој период да продолжам со такви работи. Прво, во Гостивар, традиционално од времето на Југославија, знам дека три јазици кои што се користеа во општината кога доаѓав како ученик беа македонски, албански и турски. И до пред 2009 или 10-та тогаш консензуално овде во Советот на општината се користеле само македонскиот и албанскиот. Консензуално сите советници донеле одлука да се користи и трет официјален јазик и тоа е турскиот јазик. И тоа беше мотив плюс и за мене во 2017 година кога го зедов мандатот, нели уште едно знаме ставивме, тоа е турското знаме кое што се користи во општината. А во вториот мандат 2021 година исто пак консензуално сите советници донесо одлука да се користи ромското знаме. И ако поминете пред општината ќе видите дека стои и турското, и албанското, и македонското државното знаме, меѓутоа и ромското знаме, кое што е, ние сме единствена општина во светот каде што се вее ромското знаме и многу сум горд за тоа. Ја би се вратил малце назад, овде луѓето живееле преку со векови заеднички. Ако направите анкета на луѓето во Гостивар кои што живеат, ви гарантирам дека ретко некој не знае три јазици, помалку колку да се разбере. Меѓутоа, овие јазици што се користат тука, македонски, турски, албански, by default, секој го разбира, може би тешко ќе му биде да зборува. Често велам и се гордеам со тоа, велам дека Македонија треба да земе како рол модел Гостивар. Сите етнички заедници релативно добро соживуваат, функционираат. Една добра работа која што ја започнахме во првиот мандат беше градинките мозаик, ако не грешам со УНИЦЕФ или со UNDP, отворивме, тоа беа градинки во кои што одат деца од 2, 3, 4 години,
од сите етнички заедници што живеат во Гостивар. Во почеток реално ја бев скептик дали ќе функционира тоа, но денеска гледам и ми кажува дека има се повеќе интерес и од родителите, бидејќи, нели, детскиот мозок е како сунгер. Најубав период за да се научат јазици и култури едни од други е тој детски период, а тоа се всадува во нивниот посебно лимбичен мозок, понатаму и да имаат меѓусебен респект едни со други. Многу сум горд што и повеќето училишта, во повеќето училишта, ако не и во сите, барем во градскиот предел на градот, има ученици и турци, и албанци, и македонци, барем до четврто оделение, потоа одредени училишта имаат малце повеќе македонски ученици или албански ученици. Меѓутоа, генерално, со животот е на вистина добар пример за функционалност на мултикултурна и мултиетничко општество. Конфигурацијата на населението во Гостивар, за жал, прво да кажам дека како и секаде во Македонија и во Гостивар се случува екзодус, на жал, за жал, 2002 година овде сме имали 82.000 жители во нашата општина и денеска тука има не повеќе од 60.000, значи повеќе од една четвртина од нашите сограѓани веќе се надвор од државата и овој тренд продолжува и понатаму. Етничката конфигурација е слична како и 2002 година. Најголем народ кој што живее во Гостивар се албанците, околу 64%. Ако сгрешам нешто, ќе ме поправите. Македонци се околу 20%. Турци 11 или 12% и Роми се околу 3%. Културниот живот или генерално животот во општината се одвива заеднички на секаде. На секаде, иако постојат кафетерии, може би кои што се повеќе посетени од македонци или албанци, меѓутоа не може да се рече дека се гетоизирани за разлика од некои општини во Република Македонија. Така да се повеќе мислам дека има доближување на народите кои што живеат, за помагање на едни на други, за функционирање заедничко, која што е огромна предност на нашата генерација, да речам, и уште подобро за идните генерации кои што доаѓаат после нас, бидејќи ова ни е судбина. Мора да живееме сите заедно, мора да се почитуваме едни со други, мора да се помогнеме едни со други и ако сме сложни, и општината ќе оди и општеството генерално напред, и ако не сме сложни едни со други, ќе имаме проблеми, за жалост, како што и сме имали, например, 96-та година со знамето албанското тогаш, ако се сеќавате, која беше... Да, тоа беше конфликт кој што не би сакал да се повтори никогаш веќе. И сега повеќето одлуки, не повеќето, генерално одлуките кои што се однесуваат на меѓуетничките односи и на меѓукултурните односи во Советот на Обштината се донесуваат, за наша среќа, се со консензус. Значи, тука веќе не постојат партии, етнички заедници или верски заедници, туку се согласуваме дека мораме заедно, мораме да се помогнеме, мораме да се движиме напред, и колку што можеме да покажеме емпатичност едни кон други. Ја сега не би сакал повеќе монолог да биде ова, сигурно ќе имаме и дискусија, сигурно ќе има и прашања, па ќе дебатираме заедно и ќе отвориме сигурно и повеќе и други теми кои што не засегаат. Секогаш се обидуваме да кажеме тоа што е најдобро во прологот, во воведот. Може би има и дефекти во ова меѓуетничко функционирање. Затоа би сакал и со советниците тука кои што се да разговараме заедно, да отвориме теми и да видиме да како можеме да превенираме одредени проблеми или да подобриме одредени состојби кои што се добри, но секогаш се може да биде уште подобро. Затоа тука сме во оваа дебата и затоа се надевам дека ќе разговараме заедно.
Ти благодарам, Арбен. Сега, пред да ја почнеме дебатата, јас сакам да го поканам господинот Џабир Дерала, председателот на ЦИВИЛ, да ви се обрати на сите со својот говор. Добро, јас нема да држам говор. Сепак, би сакал само да споделам неколку кратки импресии од ова што го слушнав од господинот градоначалник доктор Таравари на овој панел овде. Тоа е дека, иако сум склон кон критичко восприемање на пораките од политичарите, јас практично и немав што да ставам на критичкиот таз во навагата од тоа што го слушнав од доктор Таравари, заради тоа што Гостивар го гледам и го следам од многу одамна. Од оној немил настан и тежок за гостиварчанки и гостиварчани во 97-та година до денешниот ден. Нормално предизвици има многу, но се согласувам со тоа дека Гостивар може да служи како рол модел за целата земја. Еден мал детал ќе споменам тука, тоа се градинките мозаик, што ги спомна градоначалникот, а тоа е дека тука функционираат. Да, информирани сме дека функционираат и дека тоа е еден фантастичен метод да се пораснат децата од најмали нозе, да се учат на различностите, да ги препознаат, да ги прифатат, па дури и да ги запознаат различните од себе. Имаше такви и во Скопје, главниот град на нашата земја. Мислам дека во моментов има една или две активни, а имаше многу. Имаше повеќе од колку кај вас, бидејќи нели има многу повеќе жители самиот главен град. Не, сега има една или две што функционираат и тоа може би сум дури и оптимист, али кога велам дека функционира. Тоа е веќе една многу драстична разлика на ниво на една држава која е многу мала и самата по себе, а од Гостивар до Скопје има отприлика пола 70 км. 70 км, значи 20 на минути со овакво со возење на еден ова просечен гостиварчанец. Овој да. По коридорот 8. Да. Кој нели слушнавме дека е во Ведво или Рида, колку што ја знам. Иако по дефиниција на нештата знаеме дека кога градите патишта, всушност ги градите за да се поврзете, а не за да се сегрегирате и да се изолирате или да создадете некоја друга држава или пак да се сепарирате. Знаете, вие бевте на конференцијата кога слушнавме такви и слични ставови исто така од политичар. Тоа што на ЦИВИЛ му е апсолутно важно како на организација во која навистина членуваат, работат активно и се раководителки и раководители со години, е самиот многу различен баш како Гостивар. И тука имаме една ситуација во која ние, навистина, кога сакаме нешто лесно да направиме, знаеме да му се јавиме на доктор Таравари. И тогаш кога сме биле на некои, да речеме, лични или политички нивоа во мали разлики, или малку поголеми некојаш, и тогаш знаеме каде да се обратиме и каде можеме да изработиме некаков настан или некаква активност. Тоа е токму ова, Гостивар. И гледајќи го Гостивар, ние можеме да излечеме неколку препораки како за владата, така за медиумите, така за граѓанските организации, така за општеството во целост. И исто така, дури во некоја перспектива, дури и за меѓународната заедница. Јас пред неколку часа се вратив од Мостар, каде што, верувајте, ѕидовите да беа направени од тешки мермерни плочи, ќе беа помеки и попропустливи од невидливите ѕидови, што 30 години после жестокиот крвав конфликт во Босна и Херцеговина
се случуваат таму. Таму ѕидовите се навидливи и дотолку повеќе се понепробојни. Ѕидот камен можете да го бомбардирате 50-ти на дена, па дури и Константинопол беше освоен, иако беше неосвоив 24 пати и со 1000 години пред тоа. Меѓутоа, овие ѕидови не се рушат со толку лесно, бидејќи се невидливи и бидејќи се влезени и во срцата на луѓето. И мојата прва препорака во името на организацијата е всушност сите тие ѕидови треба да ги урнеме прво кај нас самите и во нашите глави. Граѓанските организации, извинете, меѓутоа морам да бидам критички поставен кон секторот од кој доаѓам, граѓанските организации покажаа една многу, најблагокажано, чудна позиција во поглед на европскиот предлог и во поглед на националистички, ултранационалистичките протести кои се случија минатата година во јули. Иако темата беа бугарите во уставот, на улиците тие денови се слушаше сатари за албанците, гасни комори за албанците, нели албанците изразени во пежоративната смисла на зборот. Заради тоа, првата препорака е навистина таква морална, вредностна е и се однесува буквално на секој човек, меѓутоа на граѓанските организации во голема мерка за тоа што тие живеат од странски пари, од земји каде што владеат вредностите за кои ние денеска зборуваме. И тие треба да го коригираат своето однесување. Не можете вие да бидете граѓанска организација од 8 до 4 и да промовирате европски вредности, а во 4 часот и 1 минута да станете неонацист. Не декларирана, ма по однесувањето. Тоа не можете да си го дозволите. И ние не можеме да го прифатиме тоа, бидејќи иднината на земјата е токму во ова што го зборува доктор Таравари, а не во таквите поделби и во таквото двојно гледање на работа. Медиумите се огласна табла за ултранационалисти. Наместо да бидат критичкиот простор за јавноста во која национализмот ќе биде сопрен, ќе му се крене рампа, односно ќе се спушти рампа или ќе му се крене тој ѕид, таму треба да се стави за национализмот. Тие всушност стана места каде што имате директна отворена ултранационалистичка порака секој ден, од на сите можни начини, и исто така ги имате, што може би е уште пострашно, ги имате притаените, прикриените, латентните националистички пораки. Исто така, владата мора, еве сега и градоначалникот е лидер на политичка партија која е во моментов дел од владината коалиција. Може би тоа да го искористиме и како можност да апелираме. Владата мора поискрено, поконзистентно, подоследно да се занимава со овие прашања. Навистина за одбележување е тоа дека постои цело едно министерство кое се бави со овие прашања, дека има национален координатор во кабинетот на премиерот кој се бави со овие прашања, дека владата е отворена кон граѓанскиот сектор, па така и ние влеговме во креирањето на стратегијата за интеркултурализам, мултикултурализам и така натаму, подобрување на меѓуетничките односи. Меѓутоа, тоа не е доволно. Мора да биде тоа една конкретна, конзистентна, доследна и постојана работа и никакво кокетирање со популизом. Значи, ако јас денеска проценам дека е добро да влезам во џамија или во црква и да бидам придружен од 15 камери, затоа што ќе ми се подобри рейтингот кај неутралците или кај помалку прогресивните или националистите во земјата, мора искрено и сериозно да се преиспитам дали ги сакам тие поени сега, одма, заради некое лажно или вистинско истражување на јавното мислење, или сакам да учествувам во долготрајната борба против национализмот и изградбата на мултикултурно општество кое навистина така ќе живее во иднина, сега и во иднина. И се разбира,
Мислам дека знаете за што зборувам. Можев да бидам и подиректен. Тоа во моите колумни сум подиректен. Сега малку и заради тоа што не сакам да го злоупотребам местото и честа што ги добивам од вашата општина и од вашиот градоначалник. Но исто така имаме голема потреба е навистина системски да се зафатат тие работи. Мозаик, што го спомна градоначалникот, е градинка која ја ден денеска ја поддржуваат странските донатори. Таа се уште не е влезена не е вткаена во образовниот систем во земјата. Да не зборуваме за училиштата, во кои се уште гледаме дека има сегрегација жестока по смени или по згради, или по училници, или по спратови. Тие живеат едни покрај други. Да, учат во исто училиште, меѓутоа од нив излегуваат млади луѓе кои се задоени со национализам, кои го гледаме и на социјалните мрежи, но мислам дека уште повеќе медиумите се тие официјални канали за воспоставување на националистички сентименти, антизападни сентименти, со кои понекогаш премногу и неприфатливо премногу кокетираат политичарите, дури и од прогресивната, условно кажано, страна. Јас сакам за крај да кажам само уште кратки две информации. Овде се препораки на цивил кои ќе му ги испратам на градоначалникот, се разбира и на почитуваните дами и господа од Советот, советниците, и исто така и ќе бидат испратени до владата. Остануваме понатаму на располагање за соработка, искрена, и ве молам слободно во секое време, критикувајте најжестоко што мислите дека треба да не критикувате. Ние сме навикнати на тоа, навикнати сме на секојдневни закани со смрт, така што поради работите со кои се бавиме, така што добронамерните критики, колку и да се лути и остри, ние ги сметаме за начин да се подобриме. Втората информација, уште пократко, со целосна поддршка од градоначалникот господин Таравари, ние во септември ќе распишеме конкурс за ликовни творби за младите да можат да сликаат на тема мултикултурализам. Темата дополнително ќе ја формулираме, меѓутоа за тоа потоа. Благодарам многу за гостопримството, благодарам доктор Таравари за целосната поддршка секогаш, па повелете ако имате вие да додаете или да. Не, ја мислам можеби и председателот на Совете тука и другите советници ако имаат нешто, па можеме заедно да. Да, да. Инаку препораките што сега ги кажа Џабир, не се единствени наши препораки, препораки на цивил до владата. Имаме повеќе неколку сетови препораки. Секоја година изготвуваме препораки на основа на разговори со граѓаните, најпрво, детектирање на состојбите што се однесува до мултикултурализмот, антинационализмот и се што оди со тоа, така што ние секоја година изготвуваме. Дали ги гледаат, дали не ги гледаат, тоа ќе се види допрва. А дали ќе се, барем малку ќе се приклонат или ќе почнат да ги употребуваат или да ги аплицираат тие препораки, и тоа се надеваме дека во идина ќе видиме. Сега би сакала да преминам кон ваши говори или ваши прашања или ваши протестирања или критики или што и да имате, кој дае, нека си крене рака или нека си земе збор самиот. Во својство на председавач на Совет на Општина Гостивар и во својство на советник, како прв меѓу еднаквите, што ми се рекло, кога зборуваме за меѓуетничките теми, мене ми е, да речам, посебно драга. Јас сум се родил и пораснал во една таква мултиетничка и мултикултурна средина и секогаш се гордам и истото им го пренесувам и на моите ќерки дека од моите почетоци зборував на трите локални јазика, значи и на албански мојот мајчин јазик, но и на македонски и на турски јазик. И секогаш се трудам тоа да биде модели за моите деца, затоа што
за се ова што ни се случува и за се ова што го зборуваме денес започнува кај нас дома. Значи, на почетокот, зачетокот е таму каде што ние треба да ги воспитуваме нашите деца, нека ние живееме заедно, едни со други и не сме ниту противници, ниту спротиставени страни, него сме комши еден друг кој треба да ги делиме и добрите, но и лошите моменти во нашиот секојдневен живот. Малку кратко ќе се осврнам и на работата на Советот, каде што можам да кажам дека се гордеам со сите нас, советниците, затоа што сме донекаде и ние модел како треба да функционира еден општински совет. Дали е совршено? Не. Дали има простор за подобрување? Секако дека има. Се случува и кај нас точки од дневниот ред кои имаат етнички предзнак понекогаш да бидат, да речам, еден од мотивите за така пожестоки расправи. Меѓутоа, тоа е сведено на минимум, иако моја желба би било тоа да не се случува и секогаш сите настани од било кое поле, било тоа да е спортско, било тоа да е културно поле, секогаш да се гледаат како настани од тоа поле, а да немаат етнички предзнак. Значи, било да се работи за спорт, музика или други културни и други активности. Сите ние заедно може да придонесеме истото да не се случува во иднина и се надевам дека сите ние ќе работиме и треба да работиме на тоа да докажеме дека ние сме сите тука и нема кај да бегаме еден од друг. Сите мораме да живееме заедно, да кохабитираме еден со друг и дека било кога се работи за јазикот, јас јазикот го сваќам само како алатка за комуникација и за ништо повеќе, не го сваќам како закана за друг или за трет етникум. И мислам дека секогаш треба да работиме да нашите предрасуди, било како личности во општеството, но било и како чинители или пак представници на локалната власт, да се стремат кон тоа да ние, освен нашата активност и нашето действување, истото да го започнеме да го правиме од дома, од нашите деца, да ги научиме дека сите сме тука и сите сме исти и еднакви, без разлика кој на каков јазик зборува или кој каква работа работи. Дали како председавач пред се на Советот, меѓутоа и како интелектуалец и како граѓанин на Гостивар, забележувате дека политичките партии веќе се подготвуваат за избори? Јас ги забележувам дури од Скопје, така да не знам дали ова... Меѓутоа, моето по-конкретно прашање е дали очекувате и во која мерка национализмот да биде алатка, предизборна алатка за прибирање симпатии и гласови од гласачите, од граѓаните? Добро, ако зборуваме сега во овој случај за нашата општина, за Гостивар, јас би рекол дека компаративно, за разлика од сите или од повеќето општини во Република Македонија, може би во Гостивар најмалку се користи или се користи таа реторика националистичка за придобивање на гласови, затоа што Гостивар е еден релативно мал град, каде што повеќето се или родни или се познаваме или живееме еден до друг, и каде што мислам дека тој елемент некако е одбранбен механизам за да се користи таков вокабулар во предизборието, но не се исклучува секогаш, постои, знаејќи го нашиот менталитет, јас ќе речам балкански менталитет, каде што национализмот како алатка секогаш игра улога и носи гласови во нашето општество, за жал. За жал и партиите понекогаш мора да играат на таа карта за да ги придобијат нели гласовите на граѓаните на, во овој случај пример, на општина Гостивар, но пак ќе повторам, треба сите да поработиме на тоа да што
помалку граѓани бидат или им биде мотив националистичките говори на политичките партии, за да утре да можат точно да проценат кој политичар или која политичка партија може да им донесе подобар живот, а не да им ветува разноразни националистички фолклорни ветувања кои, јас мислам, не го подобруваат стандардот и нашиот живот како граѓани, туку само понекогаш ги стварат, еве и тука тие невидливи ѕидови кои би пречеле во иднина и на нашиот град, но и на нашата држава во целост. Вие спомнавте дека исто така, господинот Таравар исто спомна дека во Гостивар, но не само и во Гостивар, ни цела Македонија, луѓето си одат. Мене ми се случи пред 5 дена, ми отидоа пријатели за Австрија. И ова сакам да го врзам сега со националистичката реторика версус некоја друга реторика која што би ги привлекла гласачите, но и да биде потоа вистинска, нели, употреблива и апликативна, како што е на пример економскиот статус и борбата против корупција. И тоа многу има врска и со национализмот, и со сите овие работи што денеска ги кажавме. Јас би сакала уште некој ден сега да се изјасни по која било, да, ако има, да. Ако има простор, јас би сакал градоначалникот да го прашам дали врз основа на што го слушнат од председавачот, врз основа на искуствата на национално, на државно ниво, а се разбира во контекст на изборната година, која на вистина ќе биде исклучително пред динамична, да ја наречеме така, нагалено динамична изборна година, тоа ќе биде жестока изборна година, сигурен сум. Дали имаме некои препораки, бидејќи сигналите, симптомите веќе се забележуваат, ги знаеме и од порано, дали можеме да очекуваме или што треба да побараме ние како... Диверзитетот во Гостивар е богатство. И мислам дека повеќето луѓе тоа и го знаат. Например, јас се земам две општини од Полошкиот регион, Тетово и Гостивар. Стварно има во сеа просекот карактерно на луѓето во Тетово и во Гостивар. Во Гостивар генерално не поминуваат и не се интересни, и да почнете кампања националистичка, не поминува. Не е некако интересно. Посебно, например, има разлика помеѓу локални и парламентарни избори. Локалните избори, искрено, овие последните кај нас беа скоро заедно. Немаше ни еден македонски кандидат. И една партија беше со едниот кандидат, другата македонска партија со другиот кандидат. Така да, таа кампања е више, да речам, европска кампања. Сите збориме како сите сме еднакви, колку сме блиски, колку ни се битни канализации, патишта, подобри училишта, почист воздух, подобра депонија, инвестирање во училиштата, подобри директори, по-квалитетни ученици, како да ги задржиме младите тука, аква паркови, игралишта за деца. Тоа се темите што се зборат. Скоро да нема воопшто националистичка реторика. Велам, може би, моето ветување, единствено националистичко ветување во изборите 2021 година беше дека и на ромите ќе им го дадеме знамето да биде пред општината. И тоа го реализиравме. Друго нешто немаше воопшто. Парламентарните избори се сосема друго. Малце може би веќе комплетно кампањата ја креира партијата не само за Гостивар, туку за цела Македонија. И нормално, во некои средини може би поминува таков вокабулар. И како партија, кога бев, значи зборам за нашата партија, 2020 година, повторно во Гостивар не ни требаше таква реторика. И повторно мислам дека повеќе може да изгубиш во Гостивар ако има националистичка реторика, отколку да добиеш. На вистина, Валбо му кажа тоа, ова е мал град, скоро сите со секого се знаат, и веќе луѓето знаат дека после избори животот продолжува и треба повторно да седнеме, пиеме кафе, да разговараме, да ги споделиме нашите заеднички проблеми, маки, да ги решиме заедно.
И верувате, многу ме радува тоа што велам минатиот совет 2017-21 беше релативно тешка. 16-15, колку се блиску двете политички партии, постоеше антагонизам и ривалитет, страшен проблеми со буџетот. И сега кога ги гледам, како да сум во друг свет од 2021 до некако толку е амортизирано, дали е до председателот на Советот, дали е до советниците, дали е до сите нас, дека полека разбираме дека завршија избори, животот продолжува и ние проблемите ни се заеднички. Ајде како да ги решиме заедно, и тие што се позиција, и тие што се опозиција. Освен нормално, критики треба да има и тоа е здраво за обшеството, не е убаво сите да си мислиме исто. Меѓутоа, националистички теми, навистина, ја знам, не знам. Иако редко доаѓам во Совет, бидејќи нема потреба веќе да доаѓам, се си решаваат сами, освен кога се предлага буџетот. Меѓутоа, не сум слушнал дека има некој да се спротивставува на некоја тема која што се однесува на албанците македонците. Нормално, за пресконференција знам дека и двете македонски партии знаат некојаш да се повлечат од некоја точка, да одржат пресконференција и после да ни кажат дека моравме ова да го направиме, бидејќи многу влијае врз рейтингот на партијата. И тоа е оправдано за мене, барем човечки си се разбираме. И еден голем проблем кој што мислам, еве овде се сите советници кои што треба да го решиме, мислам дека се имињата на улица. Во Гостивар уште имаме феномен на југославизација. Тоа е феномен из цела Македонија. Имаме имиња на студентски ученички дом, така се вика. Кој што е Бјан Стојилковиќ, не знам како. Ратко Станоевиќ. Или имаме улици кои за луѓе кои што навистина не знаеме кои се тие луѓе, или треба да влезеш во Google да ги бараш, а можеме на пример да ставиме име на плоштадо да ја би сакал да се нарекува Ферит Мурат. Ферит Мурати. Тоа е Нобеловец од Гостивар. А може и како во Холандија да нема имиња на... Или Бројки. Или Тоше Проевски. Или некој турски глумец или познат лик од Гостивар или од другите општини. Така да можеме да изнајдеме решенија кои би биле прифатливи за сите нас. Меѓутоа, уште не гледам смелост да седнеме и да се договориме за ова. Иако се согласувам, или да бидат општо познати, прифатливи ликови за сите нас, кои што се од градот или некаде друго, кои што имале некаков допринос во градот, или ајде да се согласиме и да ги ставиме како во Холандија. Да, треба еден, некада. Два, пет, не, имаат убави имиња Лунето, имаат многу убави имиња на улиците, изненатувачки. Или да фрлите ракавица некој прв, како што спомна на ПЕБФТ на конференцијата што се одржа, да некој да фрлила ракавица прв и потоа да се почне да се развива тоа. Научници, уметници, интелектуалци. Да, така. Да. Так. Имаме убави ликови кои што се по потекло од Македонија, се познати ликови во светот, па и тука, некои покојни, мислам дека заслужуваат од поновата историја може би некоја улица, некоје училиште, некоја градинка да се вика по нив, по-добро него да се вика по некои имиња што навистина може би воопшто не се битни. Да. Да. А што се однесува до националистичката реторика на партиите во изборите, и вие сами откажавте дека да, овдека не веројатно некаде. Да, да, секако, да, секако да. Постојат. Например, секако кај нас постојат, да. Во 2021 година највише нападот против кандидатот беше да ме нарекуваат туркофил. И секој е лошо, има нешто добро. Ја добив околу 70-80% од гласовите со тоа што... Така да немаше нешто да речеме еден за друг дека нешто е по... Што значи дека македон... треба да се против смени, македонците, да. Или против ромите, или против турците. Зошто генерално... пани таа реторика некаде, бидејќи таа и се сервира, доколку не се сервира и гласачите ќе се навикнат полека, се едуцираат на тој начин, тоа што им сервира, ако им сервираш лоша музика, таа ќе ја слушат и ќе се навикнат на тоа. Ако им сервираш лошо јадење, само тоа ќе го знаат. Мада кај јадењето малку поинако е, еднаш да проба друго ќе. Ако им сервираш само национализам,
Тоа ќе го јаде. Тоа да. Те го конзумира. Овака, до сега зборувавме појке за локалните политики и можам да речам во Гостивар, како и другите, дека многу убаво и добро стојат работите, но знаеме дека пролетта не иде само со едно цвеќе, мора да има поише цвеќиња. Е, во Македонија така е, така е ситуацијата. Едно или две цвеќиња и готово, тука завршува. Политиката, националната политика, според мене, најмногу се прави во централната власт, каде поентираат на национализмот. Се знае и светски дека во една држава мултиетничка, ако едната етнија е како прва и во уставот, дека во таа држава ќе има проблеми, како и ние што имаме проблеми. Додека во уставот ни стои дека Република Македонија е држава на македонците и другите, не спомнувам ни бројки, ние ќе имаме проблеми. Зошто јас никако не са, иако сум толерантна, еве зборувам и македонски, ова е најголемата толеранција да учиш еден друг јазик. Значи имаш почит кон другиот. Значи ја почитуваш државата. Ама, да се осеќам како втора категорија, стварно ми е тешко. Да одам в суд и мојот судијата да е албанец, адвокатот да е албанец и другиот адвокат да е албанец и те прашуваат дали сакаш преведувач, тоа е понижувачки, стварно. Ова не е више толеранција. Ова е понижување врз моите права и врз моите слободно. Јас сакам кога одам на суд да зборувам слободно, не да ме да не, некој да преведе. Зашто јас сум дел од оваа држава. Не сум само бројка. Јас сум тука одамна, ја тука сум родена. Мојот дедо тука е роден, сите сме тука. Ама да се осеќам како втора категорија на граѓанин, тоа стварно ме боли. И сега ќе зборувам како граѓанин. Кога велиме дека националноста се употребува. Е, да, заради ова се употребува. Зошто? Во тој случај, кога јас се осеќам како втора категорија, кога прават кампања, више мене не ме интересира економската ситуација. Зошто мислам? Ако мене ми ги дават правата, како албанка, зошто албанка сум, или како турчинка, турците што се, јас ќе имам поише права и економски ќе стојам, зашто државата тогаш ќе бидам дел од државата и државата ќе се грижи и за мене исто. Не само за македонците, но и за албанците ќе се грижи исто. А вака се осеќам втора категорија. Нема, поедноставно од ова нема. И во економскиот дел, и во националниот дел. Е, додека ние вака се осеќаме, политичките партии ќе го искористат ова. Ако мислат политичарите за иднината на Македонија, за едничката иднина, тогаш да. Нека се смени све, нека да бидеме дел, и тогаш и ви политичките политичките избори, ќе имаме друга реторика. Ќе се зборува за економијата, ќе се зборува за инфраструктура, за социјалните политики, за све друго. Додека не се смени ова култура, овој закон, ние вака ќе продолжиме и ќе не користат другите. Јас веќе сум 52 години и стварно се вели во над 52 години не може никој да те не да те лажи, него да те присвои, да те убеди. Е, мене уште ме убедуваат, можат слободно да ме убедуваат со темата на националноста. Зошто јас во Гостивар стварно, ние во Гостивар стварно убаво живееме. Ама не е само убаво да се живее. И услови треба. Е, условите кога ќе бидам еднакво со сите. Еднаква со сите. Не можеме да зборуваме еднаквост. Ние зборуваме еднаквост меѓу жени и мажи, а немам, јас, освен тоа, еднаквост, јас сум двојно дискриминирана во Македонија. Овие теми треба да се зборуваат
се надевам и од надвор ќе имаме помош да се сменат законски и тогаш ќе зборуваме за економијата и инфраструктурата. Фала. Ако зборуваме за национализмот, значи мора да направиме разлика дали зборуваме за Гостивар или зборуваме за цела држава. Гостивар како град никогаш не бил националистички град, така кажано, ама ова не можам да го кажам за целата Македонија. Јас афрдита спомна години, јас нема да спомнам години, но имам повеќе искуство позади мене, помалку повеќе од афрдита. И сум од тие кои што бев и Титов пионер, што значи сум поминал низ многу фази. Е сега, ако зборуваме за овај период, да, постојат разлики, некои работи се ставени на ред, но не е тоа што треба да биде. Нема да навлегувам во детали, сега да окривувам политички партии или не знам што, но сите сме криви. Значи, не е проблемот само во кампањи, пред изборни кампањи. Значи, нашите политички партии претежно играат уште на националистичка карта. Што значи, рибата смрди од глава. Од другата страна, медиумите играат огромна улога. Значи, медиумите, голем дел на медиуми играат на тоа на кој начин да го зголемат или да го прошират национализмот во државата. Ќе ви кажам еден пример. 2001 имаше неред во Тетово. Јас и мојата колешка македонка се враќаме од Скопје, од еден заедничка активност. И окей, супер поминавме, иако немаше и по медиуми нонстоп се велеше дека има проблем низ патишта, бунтовниците ги застануваат автобузите, не знам што. Се враќаме ми во Гостивар, се беше окей, навечер слушам на главните вести. Бунтовниците го застана автобусот Скопје Гостивар и ги малтретираа патниците. Јас и колешката се слушаме по телефон, па ние бевме во тој автобус. Значи, се шире и невистини. Сега, тоа беше 2001, но во одредени ситуации јас чувствувам 2001 и сега. Значи, посебно за време на избори, на време на кампањи, кога слушам одредена политичка партија на медиуми, навивачи на игралишта, значи не можат ни да ни се обраќат као шиптари, него као албанци, него као шиптари. Значи, додека ние на другиот гледаме као луѓе од понизок слој, значи тешко е да одиме напред. Ова проблематика не е само обштествена, ова и семејна, зато гледам дека и семејството многу малку работат на ова проблематика. Тоа влие постои во обштеството, но и во политиката. Тоа што ја знам е дека промената секогаш треба да ја бараме кај самите себе. Промената почнува кај нас. Ако ние не одиме кон тоа да се промениме и да имаме друг пристап кон другиот, што треба да се очекува? Јас со афрдита се согласувам во делот дека да, јас сум државјанка на оваа држава и не сум бројка. Не сум бројка и стварно не се чувствувам окей да ме викаат со бројка. Затоа што јас веќе 30 и нешто години допринесувам во овај град, и не само во Гостивар, него во цела Македонија, за ово општество да се подобри и да се чувствувам бројка, не. Друго нешто, поврзано, спомнав за медиуми, пример. Ќе ви спомнам друг случај, како представниците од владата, значи, се однесуваат во одредена ситуација. Исто 2001 бев на обука во Америка. И бевме мешана група, само тројца од нас бевме представници од невладин сектор и тоа бевме жени. Другите ни беа представници, министер за правда, министер, заменик министер за ова, значи луѓе од позиција. Ги поминавме сите држави, кој група, никој не застануваше, никој ништо не прашуваше, група од Македонија, доаѓаме во нашата држава. Исто беше нередот. И само настрој, трите жени не одвоја во аеродром за контрола. А тоа што мене ме болеше и денеска емоционално одма се враќам назад и се ме иритира, е дека нашите колешки и колеги македонци, никој не се врати назад да види, абе што стана со овие нашите три колешки. Значи, 6 недели бевме заедно,
се поминавме заедно и во одредена ситуација, затоа што беа немирите во Тетово, веќе беа почнете. Значи, нас не одвоја. Значи, во твојата држава, тебе те одвоја. Е, сега, јас би сакала ова да е минато, но во одредени ситуации гледам дека има вакви ситуации или неприфаќање на другиот како што треба да биде прифатен. Посебно ова го гледам кај моите колеги и колешки македонски во споредба со албанците. Албанците мислам дека се потолерантни во споредба, сега зборувам генерално, не зборувам за колешката што ми овде, која не е таа, но значи тие мислам дека треба малку повеќе. Види, ние овде имаме двајца македонци и зборуваме албански. А зборуваме македонски, значи не зборуваме албански. Јас одам Струмица на обука и ми вели, сигурно Струмички ќе не разбирате од тоа што нема да зборуваме шиптарски. На обука. Да? Пред неколку години, не сакам да се вра. Затоа, мило ми е што ситуацијата не е како што било, има огромни промени, но дали тоа треба да не задоволува? Не. Значи, ние треба да работиме малку повеќе, не е само еден со друг, но и еден до друг. Добар ден и од мене. Јас сум Ема Нешковска, член на Советот на Општина Гостивар од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во оваа прилика, најпрво, многу ми е чест и драго што денеска имаме една ваква дебата во просториите на Општина Гостивар, каде што можеме да споделиме искуства, размислувања и самите да ги утврдиме начините на кои што понатаму сакаме да се движиме како општество, како град и како држава. Темата мултикултурализам и мултиетничко општество мислам дека никогаш нема да излезе од мода, затоа што тоа е тема која што ние постојано треба да ја надоградуваме и да ја негуваме. И никогаш нема да биде доста и доволно, затоа што ако малку се разлабавиме и ги пуштиме работите да стојат така како што се, надевајќи се дека е доволно или е добро, тогаш дефинитивно сме ја утнали работата и ќе треба веројатно да се вратиме многу чекори назад, додека дојдеме до онаа позиција од кога сме се разлабавили. Сметам дека храната на мултиетничноста и мултикултурализмот е почитта. Ако ние самите меѓу нас се почитуваме и ги почитуваме различностите, тогаш нема да имаме проблем ниту да ги прифаќаме. Јас секогаш со гордост кажувам дека доаѓам од град каков што е Гостивар. На сите студиски посети каде што сум учествувала, Гостивар го представувам и презентирам како град на мултиетничноста, кој што е позитивен пример не само за нашата држава, туку позитивен пример може да служи и за државите од регионот. И тоа ми е особено драго и тоа особено ме радува. И сметам дека нашата генерација на политичари, млади перспективни политичари, имаме доволно капацитет и свест да продолжиме напред по онаа матрица која што самите ние ја создаваме и по која што сакаме да се движи и нашиот град, меѓутоа и државата. Затоа што национализмот, поделбите и така натаму не водат никаде, освен кон пропаст, кон уништување на едно општество, на една демократија и на една држава на крајот на денот, додека ние како општество, како граѓани, не прифатиме дека меѓу нас нема разлики, затоа што сите сме луѓе и сите живееме под исто небо, делиме исти проблеми и се радуваме на исти успеси, се смееме на ист начин и плачеме на ист начин, никогаш нема да не биде и никогаш нема да тргнеме напред. И тоа е еден факт кој што поврзо го сватиме, и многу луѓе што поврзо го сватат, толку ќе биде подобро за сите нас. Во контекст на тоа што го кажа претходно колегата Валбон, дека јазикот е начин на, нели, на разменување пораки и комуникација, се согласувам абсолютно. И тука во Советот, нели, имаме различности, имаме припадници на различни етникуми, на различни политички партии, се зборува на албански, меѓутоа имаме превод и на македонски, ние зборуваме на македонски, има превод на албански. Ние се разбираме, комуникацијата служи за да се разбереме. Меѓутоа не само за да кажеме, туку и за да не слушнат. Затоа што ако активно зборуваме, а од другата страна немаме луѓе што не слушаат, што сакаат да не се слушаат, не само да не слушаат, тогаш не стигаме никаде. И овие теми се многу значајни, не се само за демагоги, за ширење приказни и раскажувања за тоа колку сме ние совршени, колку сме добри, колку сите треба да не следат, туку ние треба да бидеме практичен пример
како една општина, еден совет, како едно општество треба да функционира во рамки на целата држава. И сметам дека ваквите дебати, ваквите активности од здружение, од невладени организации и така натаму се од многу големо значење, затоа што на ваков начин треба да влијаеме врз подигнување на свеста на општеството, на свеста на граѓаните, не на свеста на неколкумина или на свеста на одредена заедница или на одредена политичка партија и така натаму. Мора да изнајдеме начин за да влијаеме врз целото општество, не само како општина, туку и како држава, за на крајот на денот да се позиционираме онаму каде што сакаме да се позиционираме, каде што разлики не постојат. Благодарам. Гледаш, збориме македонски само ради тебе, а? Фала за гостите, господја Диана, Джабир и граѓаните од Тарвари. Редко го гледам, ама честе. Јас сум секој што сум побарал да го имаме почесто и во советот. Викнете ме почесто, ќе дојдам. Да, и за нас би било поинтересно да се обратиме. Нема врска, сакав да кажам на кратко само, ваквите средби се добри, навистина се добри, кога се зборува за Together for a Better Future, значи за тема мултикултурализам, европски вредности и овие етнички теми. Мада што изгледаат некојаш наивно, но не се наивни. Видете, другата страна, значи, силите на злото, се многу поактивни. Посебно ако имаш, ако земаме предвид дека технологијата колку возможува сега можност за радикализација, и на етничка база, и на религиозна, тие не спијат, тие работат многу, а гледате, вие требаше да дојдете од Скопје, ние да се собереме овде 100 луѓе, гледате, има 20 луѓе кои слушаат за толеранција етничка. Од другата страна имате голема ауденција и така да ова борба јас би ве посоветувал да ја продолжите, иако мислиме дека овие теми се веќе не се интересни во Македонија. Се, гледате во Америка. Значи за час може да искрсне проблемот. Таму има сорацизам, но и она етникал парте исто така присутен. Така да ова борба никош нема, не треба да се земе дека е завршена. Секогаш треба да обстоја сили кои се борат за такво едно отворено општество. Само да ви кажам кратко дека Советот дава многу добар пример за меѓуетничкиот живот во градот и тоа се одразува и кај граѓаните. Мене многу ми е мило и се надам и таква атмосфера да обстојува, како што обстојала секогаш во нашиот град. Но не треба да спиеме дека by default тоа ни доаѓа. Значи, секогаш за вакви вредности вреди да се бори, оти другите сили исто така работат цело време. Благодарам на посетата и тука сме ви партнери за било што. Јас сум Рената Нацковска-Смилковска, представник на Центар за млади за едницата, младински работник и се разбира дека денеска зборувам од аспект на младите. Мене особено ми е чест и задоволство што добивме благодарение на градоначалникот шанса да бидеме мост помеѓу младите и со гордост можам да кажам дека направивме промена и таа промена ја гледаме секојдневно. Ние сме во постојан контакт со младите и ги конектираме, ги вмрежуваме, ги здружуваме и благодарение на тоа создадовме нови колеги, пријателства и партнерства кои што верувам дека ќе траат долги години. Оно што сакам, на што сакам да апелирам, јас имам 31 година и се гордеам со тоа што никогаш не сум била жртва директно на етнички навреди, на национална етничка припадност никако, освен кога станува збор за навивачки групи. Нажалост, тоа е вина на двете страни, и кај македонци и кај албанци. Пред 2 или 3 години, така нешто беше, помина навивачка група, јас живеев кај Обама, кафиќе, знаеме каде е близу културниот дом, помина навивачка група, што викаа србите ничи изазван и извикува етнички, значи, на национална основа, омраза и такви некои слогани кои што на вистина немаш од другата страна припадници, ниту навивачи. Тоа не ми се допадна никого, никако. Тоа го воочи во Гостивар. Во Скопје ситуацијата обратна, знаеме со комитите каков проблем се случува. Во Гостивар сега не би сакала да зборам од прилика, не знам дали тоа уште се случува на терен, но гледам дека кога имаме мнозинство на албанци или македонци, особено на навивачки групи, тоа е еден тенок мраз кој што многу често пука. Би сакала да апелирам на
надлежните, макар почнувајќи од играчи, тренери, предводници на навивачки групи. Спортот е спорт, не мешајте политика во спортот, не ја губете спортската нота, бидејќи, да бидам искрена, како некој што пропагира со живот и кој што тоа е моја дејност, моја струка, моја цел, едноставно ме демотивира да присуствувам на превари без разлика на кое тло. Дали било во Гостивар, дали било во Скопје, без разлика кое мнозинство, затоа што одиме да гледаме спорт, одиме да уживаме во спортот, а не да слушаме такви навреди. Значи, на вистина е непријатно, ве молам поголема едукација, поголемо внимание на ова, на ова прашање, бидејќи на крајот од денот мислам дека побитно е да се превенира ова на трибини, отколку резултатот што ќе биде на терен. Да не биде затегната ситуација кога имаме надпревар. Значи, мене многу ми е жал што ние уште се бориме со вакви еднички прашања. Значи, треба да зборуваме за листата со попреченост. Светот отиде напред. Зборуваме за LGBT заедницата, за унапредување на нивните права. Кога го гледаме тоа, кога пишуваме проекти, кога работиме на некои нели странски иницијативи, гледаме ние усвари колку сме назад. И има прогрес, се сложувам дека има прогрес. Но се уште мора ова да го надминеме, да се превенираат барем оние што се вика слаби точки. Едно од тие слаби точки, барем ја што ги имам во очено, е надпреварите, значи политичките. Не знам зошто, кога има мнозинство, особено надпреварувачи, односно овие што поддржуваат, зошто таква храброст, значи не, во негативна смисла на зборот. Тоа е посебен феномен кој што ние во цивил со години го третираме и го следиме, и тоа е посебен феномен. Шаир и Шкандија има таков конфликт, две албански навивачки групи. Да, пред 2-3 месеци. Две албански се, значи со албански навивачи, двете меѓу себе имаат. Да, истото се случува и во Скопје, има секогаш физички конфликти дури помеѓу навивачите, што на вистина е тажно. Затоа би сакала во ова прилика уште еднаш ние како младински центар ги правиме обидите, меѓутоа нели, не можеме да постигнеме се и не можеме секоја промена да ја постигнеме. Апелирам на ова прашање да се внимава, затоа што тоа е најтенок мраз, мислам дека во Гостивар. Инаку, да, се сложувам дека важиме за примери, да гледаме тоа да го задржиме секогаш. Ви благодарам. Он е камлинден Приштин Косов. Да, родена сум во Приштина, во Косово. Е ком пријату љубто на Косово, за да ком ченшам националист, че нуком дашно дојде пар пален тетер. Сум ја преживела војната во Косово 90-тите години и сум била многу националистка и не сум сакала да чујам ни за нито една друга националност, освен мојата. Па за школу не ме сме конкурирен колеч, што ќе кишем еда палве тиера, кишем еда рам, еда турч, еда мачедон. Потоа училиштето се префалив на колеч, учев на колеч, каде што имаше ученици од други етнички заедници. Парфат ми рајам димој, че таз фактики што адаптуваме да ме ктати пален тиетер. И за среќа тоа ми помогна да се... Ме пале тиера. Да. Ма шум ме пален тетер. Фатима, опонсовате фонди шондецис. Коте фонди шондецис, она иша е трета шчиптаре че опонсовате. За среќа се вработив во фондот за здравство, таму бев третата албанка што е вработена. Кошковате, она нуке диша Джован Македоне Шумир. Кога се вработив таму, не го знаев добро македонскиот јазик. А да настопато колегет, а си да пунеш тикто, чвар пуне да бееш тикто, те нуке дин джуон аткат. Да, имам забелешки од колешките, дека како тоа ке работам, кога не го знам добро или воопшто јазикот. Не, знаеш многу јазикот. Еде, оне продимујем со ова да джуонер шкримилет зимин крејт. За два месеци го научив јазикот и да пишувам и да зборувам. Ветом чум капја јо, че дежа таба и нати машум, сиклети. Нормално да пунам та крю. Нормално и за работата. Да. Еде, дежа че оне пршам таш аля ендије ветен кренаре, че там он продимујем со ова джуон комплет, е бај пунон крејт си дуот, джошка, јо ме реголт комплетон крејт ляндоте мија че и пунај. И многу се гордам со тоа што и се уште можам да кажам дека за два месеци научив и да пишувам и да говорам и да читам и за да можам да ги завршам моите обврски на време и како што треба. А тоа не за двите, кај нон стоп контакт па ме палиме,
јатката, енде, нонстоп тој на седи, не разбирам, не разбирам, не разбирам. Кој што шверш е не... Додека моите колеги и колешки, веќе 20 години се трудат... Работат нонстоп со албанци или со други, но не можат никако да го научат јазикот и се жалат, велат, цело време велат, не го знам јазикот. А ја што хабитам да ни ја рекурфолион телефон дешка е куптовин. Маси но кога зборувам со некого на телефон, не разбираат. Чекам фолионе. Го разбираат тоа што сум го кажала на албански. Кја ме вртаем бен шум куриозе, псе кан енгуројм, по шамбол на татојн, че е дини джу. Оне првете мбуре мајчем со вани джу пр дуј мој, шкрем лет зем тфоли. А да џутиера турче не ди турчиште не џутиера плет, че е многу комплекс англиште на колеж, бурам, а евреј на првиот си, ја ветам ние дуј тре, прашам мултмариш ниш пакиц. Шумица е колегеве, нук дун та прајно че да купто енџон шипе. Да, затоа сум изненадена и се чудам зошто моите колешки на шмеме. Зошто моите колешки и колеги не признаваат дека го разбираат другиот јазик, додека јас се гордеам со тоа што за многу кратко време го научив нивниот јазик. Фален делот. Благодарам. Тоа е, ви благодарам уште еднаш. Многу се надевам ќе се сретнеме пак во иднина. Добро, и јас пред се да им се заблагодарам на Дијана и Џабир за оваа убава соработка со нашата општина. Гостиваре во прва лига во фудбал, кошарка и мултикултурализам и мултиетничност. Се согласувам со Лека дека ние сме во добра ситуација моментално, меѓутоа нонстоп има и сили кои што не го сакат во ваква состојба во која што сме, како општина и како општество и како држава. И со себајте се согласувам дека не дојдовме во оваа ситуација преку вечер, туку беше процес кој што беше мако трпен и сите дадовме свој допринос, сите што живееме во нашиот град. Се согласувам и со Валбон, дека се почнува од домот, од куќата, како ќе ги едуцираме нашите деца, такви ќе бидат градинките и училиштата. И со Ема се согласувам потполно дека треба да дадеме сите доприноси да се обидеме ова да го одржиме како што функционира моментално. Од невладината организација Рената, благодарам. Убава констатација, се уште постојат екстремни групи, секаде за жал, и во нашиот град сигурно дека има. Меѓутоа, тоа се маргини, ќе постојат и ние треба да се обидуваме да ја одржуваме толку малку или воопшто да не постои тој феномен. Меѓутоа, секоја ќе постои, секаде постои и во Европа, и во Америка, и секаде. И со Артина се согласувам, потполно се согласувам, дека мислам дека и нашите сограѓани македонци треба малце повеќе да се обидуваат и да се гордеат кога зборат албански, и ако разбираат да не го кријат тоа, како ние што сме горди дека го зборуваме македонскиот, и дефинитивно со Афрдита, која што работи со деца со посебни потреби, со луѓе со посебни потреби, дека навистина тоа ни е товар 20%, некако се осетјаме како да сме граѓани од втор ред, меѓутоа не треба да се осетјаме така, бидејќи ние сме дел од ова општество, допренесуваме, го осетјаме како наше и да се обидуваме барем нашиот град, а со тоа и државата да ја однесеме што понапред што може. Ви благодарам на сите дискутанти. Џабир, ако останеш овде до утре можеме ние да дискутираме. После и да се караме малку. Само сакав да заблагодарам уште еднаш на сите дами и господа што беа овде. Да им заблагодарам и на нашите донатори, Министерството за надворешни работи и европски прашања на големото војводство Луксембург. Мислам дека е значајна помошта, поддршката што ја даваат Европската унија, европските поединечните европски држави и се разбира Соединетите американски држави.